Гевгелиската болница доби ново амбулантно возило, со што се очекува да се подобри квалитетот на јавноздравствените услуги во оваа општина. Станува збор за возило целосно опремено кое ќе се користи за итни случаи. Донација од Новоматик Македонија. Донираме амбулантно возило со целосна модерна опрема, кое од денес ќе се користи за исклучително битни ситуации каде што е потребна брза интервенција за пациентите. Возилото значително ќе ги подобри нашите капацитети за одговор при итни случаи, соопшти директорот на Гевгелиската болница Александар Киров. Ние како болница ќе ни се овозможат перспективите за подобро здравствена грижа за нашите пациенти, со што ќе овозможиме и подобро и поефикасно лекување на истите. Македонските болници и здравствени домови кубурат со нови современи амбулантни возила. Возниот парк претежно го обновуваат со донации од компании, домашни и меѓународни фондации. И Струмичката болница во јануари доби амбулантно возило како донација. Тогаш директорката соопшти дека во функција се три амбулантни возила за транспорт на пациентите до клиниките во Скопје. Центарот за граѓански комуникации пред 5 години објави дека во земјава има 183 амбулантни возила со кои располагаат 47 здравствени институции. Во просек возилата се стари по 11 години, а 53% од возилата се донации.